Во петочното издание на регионалните вести ќе гледате. Од идната недела топлотен бран и високи температури најавуваат метеоролозите, лекарите со совети за заштита на здравјето на луѓето. Ја заборавивме 2015-та, сега ни се случи ТРЦ. Времето не опоменува дека се необходни промени, порачуваат од јавната установа Национален парк Шарпланина. Жителите на општина Егуновце ќе можат да ги продолжуваат личните документи и во дисперзираната базна станица во полициската станица ТРЦ. Метеоролозите веќе ни најави африкански бран прв за оваа летна сезона, кој треба да пристигне во земјава некаде наредната недела. Советите на лекарите, како и секое лето, се да се внимава на здравјето, но и да се обрне внимание и на чистотата на индивидуалните базени, кои често се користат за разладување во жешките денови. По долгиот период исполнет со нестабилно време и временски непогоди, во текот на следната седмица кај нас, но и во целиот регион, доаѓа првиот поголем топол африкански бран. Температурите насекаде ќе се искачуваат над 30 степени, додека во најтоплите централни и југоисточни предели од Македонија, тие ќе се искачат и до 37 степени. Локално може да ги очекуваме и првите температури од 40 степен. Утре ќе имаме веќе сончево време со малку облачност и веќе од изутрина ќе преовладува и во полошкиот регион ведро време. Температурите наутро во Тетово до 15 степен ќе се спуштат, а преку денот до 30 степени. Наутро во Републиката од 11 до 21 степен, а во текот на денот максималните температури од 24 до 32 степени. Утре и во недела ќе засилува се уште северниот ветер и тој малку ќе ја држи пониска дневната температура, па така ќе остане малку посвежо, иако делот од Јужна Европа ќе биде зафатен од бран на топол воздух, кој ќе ги покачи температурите на Пиренејскиот и Апенинскиот полуостров. Кај нас топлиот бран со повисоки температури ќе пристигне веќе од почетокот на работната недела, кога ќе имаме значителен пораст на дневните температури, а и наутро утринските температури ќе бидат над просекот за овој дел од годината. Температурата веќе од вторник ќе достигнува 37 степени, а среда, четврток веќе и до 40 степен понекаде само. Особено во најтоплите денови, луѓето за разладување често користат индивидуални базени за капење. Доктор Ратко Давидовски од Центарот за јавно здравје Тетово вели дека поголемо внимание треба да се обрне на чистотата на базените, особено во руралните средини, каде се користи вода од целските водоводи, која е претежно микробиолошки загадена. Почна сезоната на капење, на рекреација и огромен број во нашата општина, гледам дека огромен број на индивидуални базени има и секако тука треба да се обрне големо внимание на хигиената на базените. Не е тоа само на полнија водата и трајно дека ќе биде испран. Во услови кога ние во руралните, во селските средини, дури 65% од водите за пиење се бактериолошки неисправни, а тамо се користат тие води за полнење на базените, необходно е да се превземат оние препораки за безбедно користење на базените. Тука пред се мислам, значи, да се има базен кога се купува, да се купува со сито, со механички филтер, с поможност и коагулант, и потоа да се извршува обавезна дезинфекција.
да се користат дезинфициенци, најчесто се тоа хлорни препарати, не затоа што се најдобри, туку затоа што се најефтини, и да се следат препораките, да се купуваат со декларација, да се следат препораките на производителот. Исто така би препорачал еднаш неделно алгициди да се користат, и по можност и на тие индивидуални базени еднаш неделно да се испитуваат баре, ешерихија коли и ентеробактериите. Од друга страна, значи не само микробиологијата не е опасност за по водата за бањање во малите рекреативни базени, туку и хемијата. Значи, затоа средствата што ги употребуваме се хемиски средства и на хемиски начин, и не треба да претеруваме со нивната употреба, затоа што претераната употреба може да наштети на здравјето, најчесто на децата. Лекарите апелираат за време на најавениот топлотен бран да се почитуваат општите препораки за заштита на здравјето, односно да не се излегува во најтоплиот период од денот, да се внесува повеќе течности и свежа храна и да се внимава на чувањето на храната и мењето на овошјето и зеленчукот поради опасност од труење и цревни заразни заболувања. Хронично болните редовно да ја земаат терапијата и така натаму. Ја заборавивме 2015-та, сега ни се случи ТРЦ. Времето не опоменува дека необходни се промени, порачуваат од јавната установа Национален парк Шарпланина. За разлика од катастрофалните последици во 2015-та во повеќе села во општина Тетово, наносите од кал, земја и камења кои завчера од Шара се спуштија во ТРЦ, се само блага опомена дека недоволно е разбираме сериозноста дека ни се необходни промени, велат од јавната установа Национален парк Шарпланина. Според мапата за ризици од поплави во Полошкиот регион, специфичната геологија на теренот, наклонот и силните невремиња проследени со обилен дошт и ветер, ги прават планинските села и урбаните делови во подножјето на Шара меѓу најранливите во земјава. Шумските комплекси имаат значајна заштитна функција. Прекумерното и неодржливото искористување на шумите во минатото довело до големи површини од ниско стеблести шуми и шуми со различни форми на деградација. Токму затоа за секоја сеча на огревно дрво е потребна дозвола од установата. Режимот на движење за моторните возила е исто така воспоставен за да се намалат илегалните активности, ерозивните процеси и загадувањето на водите. Во изминативе месеци на територијата на Националниот парк евидентирани се 800 градби во населените места, а на територија на општина ТРЦ 115 градби. Според ова, од установата потенцираат дека урбанизацијата ја нарушува рамнотежата на почвата, што доведува до ерозија, зголемување на истекувањето по дождот и доведува до поплавување, но и потенцијална опасност од паѓање на карпи и лизгање на земјиштето. Голем дел од идентификуваните градби се исто така објектите на малите хидроелектрани, велат од установата. Сите тие се наоѓаат во поројните водотеци, а немањето на соодветни пропусти, намалувањето на профилот и протокот на реките, влијае негативно врз текот на реката и представуваат трајна опасност од излевања и поплавување. Токму затоа јавната установа Национален парк Шарпланина цврсто стои на своите ставови дека на територијата на Националниот парк малите хидроцентрали не се добре дојдени. Од јавната установа Национален парк Шарпланина ги повикуваат сите општини во Полошкиот регион, сите граѓани и други релевантни институции да се почитуваат законите за да се заштитиме од катастрофи. Откако владата предрече се една година со компанија потпиша договор за државна помош за нова инвестиција која предвидува целосно производство на електрични автомобили во ТИРС Тетово, градежни активности на терен и натаму нема. Директорот на Дирекцијата за технолошко-индустријски развојни зони Јован Деспотовски пак денеска рече дека се уште не е постигнат договор со компанијата за закуп на земјиште. Тој додаде и дека се очекува во наредните неколку недели владата да даде согласност за договорот за закуп. Инвестицијата за електрични автомобили во Тетово после добри 11 месеци подготовки разговори бидејќи станува збор за навистина комплексен проект, меѓутоа конечно успеа, односно конечно компанијата стигна со
потпиша договор со три домашни компании, конзорциумот три домашни градежни компании големи за изградба на објектот што е добро, и во моментот владата треба да даде согласност на договорот за закуп на земја кој што треба да се склучи помеѓу, бидејќи зоната е под јавно приватно партнерство таму, помеѓу приватниот партнер и носителот на градежните работи, така што да, во моментот да топката ќе владата, очекуваме согласност од владата за давање под закуп на земјиштето. Веднаш потоа, значи обврската ќе биде наша, значи на дирекцијата да направи подготовка на земјиштето, бидејќи теренот таму е, мислам, не е тоа новина, тоа е целата зона е под ризик, да кажеме, од поплава, така што наша обврска ќе биде да се направи соодветна подготовка на земјиштето, така што градежните работи фактички ќе започнат од наша страна и понатаму ќе продолжат во рамки на самиот инвеститор. Така што се движат работите. Не се движат со, да кажеме, динамика која што јас и вие сакаме да се движат, меѓутоа се движат. Зависно од владата, јас очекувам дека, повторно кажам, јас кога давам некојаш очекувања за рокови, некојаш се роковите многу кратки, меѓутоа сватете го тоа понекојаш и како притисок, останатите действуваат брзо. Бидејќи навистина не мислам дека треба трошиме време у преписки, мислење и така натаму, бидејќи во другата страна имате приватен сектор кој што работи со пари и со време. Така што во наредните неколку недели очекувам владата да е согласност, веднаш потоа ние ќе дестуваме со сега кога треба да имаме јавна набавка, меѓутоа се едно ќе објавиме дека се почнати, да кажеме. Инаку подготвителните работи се веќе завршени, имаше тестирање на земјиштето и така натаму, така да кога гледаме така веќе во тој сегмент се почнати, меѓутоа не сакам така гледам, кога ќе видиме багери на градежни машини на самата локација, можеме да кажеме да почнат. Директорот на Царинската управа Стефан Богоев денес оствари средба со неговиот албански колега Генти Гажеле. По средбата Богоев информираше дека ќе се воспостават заеднички контроли на граничниот премин Ќафасан, со што спроведувањето на граничните формалности ќе биде само со едно застанување. Со цел побрз транспорт на патници и стоки, Богоев најави дополнителни проекти за модернизација на граничниот премин. Имавме работна средба со директорот на Албанската царина, Генти Гажели. Сакам да истакнам дека со Царинската управа на Албанија имаме исклучителна соработка и драго ми е дека денес сме во завршна фаза на воспоставување на заеднички контроли, one-stop shop, на граничниот премин Ќафасан-Ќафтане, со што спроведувањето на граничните формалности ќе биде само со едно застанување, што значи олеснување на трговијата и транспортот и побрз проток на патници. Освен реализацијата на One Stop Shop, на овој граничен премин воспоставена е приоритетна лента за сите товарни возила од земјите од Отворен Балкан, за стоки кои поминуваат во рамки на зелените коридори, како и за компаниите кои имаат сертификат за овластен економски оператор од Македонија, Албанија, Србија, за кој предходно е завршен процесот за меѓусебно признавање во рамки на ЦЕФТА. Во моментов, во Царинската управа, во подготовка се проекти за зголемување на бројот на сообраќајни ленти и автоматизација на граничниот премин, со поддршка на владата и финансиски средства обезбедени од Светска банка и ИПА фондовите. Сите овие активности се во насока на побрзо завршување на царинските постапки, намалување на трошоците и подобрување на конкурентноста на домашните компании на меѓународниот пазар, како и за побрза интеграција на нашата држава кон Европската унија. Ограбена црквата Свети Никола во Тетовско Жилче. Лишени од слобода 6 лица поради бесправно градење, објект на улица во Гостивар. Во најновиот билтен на СВР Тетово регистрирани случај на физички напад и пронајдено возило кое предходно било украдено. 60-годишниот ПР од Тетовско Жилче вчера во СВР Тетово пријавил дека на 5 наспрема 6 јули годинава со употреба на сила било влезено во црквата Свети Никола во ова село и биле одземени пари. Извршен е увид од екипа на СВР Тетово и се расчистува случајот. Полициски службеници на СВР Тетово вчера вечер околу 20 часот на земјен пат во Тетовско Джепчиште го пронашле товарното моторно возило Мерцедес Спринтер со тетовски регистарски ознаки, собственост на МЗ 31 година од Тетовско Желино,
кое на 5 јули годинава беше пријавено за одземено. По извршениот увид, возилото му било вратено на собственикот. Полициски службеници на СВР Тетово вчера вечер околу 20 часот и 40 минути ги привеле Н 22 години и ФН 53 години од Тетовско Теново, кои предходно биле пријавени од нивниот 36 годишен соселанец БШ, дека околу 17 часот и 30 минути во селото физички го нападнале. Тие се задржани во полициска станица и по целосно документирање на случајот ќе се соочат со соодветни поднесоци. Вчера во 18 часот и 50 минути на улица Никола Тесла во Гостивар, полициски службеници на СВР Тетово, Одделение за внатрешни работи Гостивар, ги лишиле од слобода БС 43 години, ШЗ 55 години, ИХ 55 години од Гостивар, НА 43 години и ИЦ 49 години од Гостиварско Србиново и ФС 41 година од Гостиварско Чегране, поради сомнение дека на истата улица граделе објект без потребните документи. Се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. Ноќеска околу 2 часот и 10 минути полициски службеници на СВР Тетово, Одделение за внатрешни работи Гостивар, на улица 18 ноември во Гостивар го привела 21-годишниот гостиварец Л.Ј., кој бил пријавен од 18-годишниот гостиварец В.Л., дека на улица Светозар Спировски во Гостивар физички го нападнал и го повредил со стар предмет. Се расчистува и документира случајот. Вчера на подрачјето на секторот за внатрешни работи Тетово била спроведена акцијска контрола за техничката исправност на возилата. При контролата биле констатирани повеќе прекршоци. Во текот на вчерашниот ден биле санкционирани 24 погрешно паркирани возила, од кои 12 биле подигнати од Тетовската пајак служба. Секторот за внатрешни работи Тетово ги интензивираше планираните контролни активности за поголем сообраќаен ред и безбедност на Тетовско-гостиварското подрачје. Вчера од 8 до 20 часот била спроведена акцијска контрола, во рамките на која биле откриени и санкционирани 4 технички неисправни возила кои имале неисправни сопирачки. Две возила со истечена регистрација, а кај 3 возила бил констатиран претовар. Покрај ова, двајца возачи управувала без положен возачки испит и дозвола. Еден користал мобилен телефон. Еден на возилото имал поставени неатестирани фолии и еден управувал со важечка забрана. Санкционирани исто така биле и 24 погрешно паркирани возила, од кои 12 се подигнати од Тетовската пајак служба. На сите им се изготвени предвидени поднесоци, тие ќе се соочат со законски предвидени парични глоби и други мерки. И на куминатиот месец јуни Тетовската пајак служба, координирана од полициски службеници на СВР Тетово, вкупно подигнала 484 непрописно, односно погрешно паркирани возила. Во овој период вкупно санкциониран бил 2131 најразличен сообраќаен прекршок, а од сообраќај били исклучени 83 возила, најмногу поради стечена регистрација, и 38 возачи, од кои 216 не поседувале возачки дозволи. Од сега жителите на општина Егуновце ќе можат да ги продолжуваат личните карти и патните исправи и во дисперзираната базна станица во полициската станица Терце. Овој новитет нема да важи единствено за оние што за прв пат аплицираат за добивање вакви документи и за тие што ги изгубиле или ги оштетиле. Со цел непосредно да им се помогне и олесни, жителите на општина Јегуновце ќе можат да ги продолжуваат нивните лични документи, лични карти, патни исправи и во дисперзираната базна станица во полициската станица Терце. Ова единствено не се однесува на оние кои по прв пат аплицираат за добивање на вакви документи или кои во меѓувреме ги изгубиле или оштетиле истите. Тие и натаму ќе треба да се обратат и аплицираат во Одсекот за управни работи во Тетово. А сите други, како што е наведено во соопштението од СВР Тетово, ќе имаат можност да аплицираат и да се фотографираат во базната станица во Терце, за да не доаѓаат во Тетово и да не се трошат парични средства, но и време за патување од целата во овој регион до Тетово и назад. Оваа практика е во рамките на континуираните напори што ги чини Министерството за внатрешни работи, односно секторот за внатрешни работи Тетово, за да се поедностави
остават и квалитетно да се унапредат сервисните услуги кои ги бараат и добиваат граѓаните. Ова беа информациите за петочното издание на регионалните вести. Пријатно!